Во полурас паднат куќа и непријатен мирис кој што се шири од цинјарската фарма во непосредна близина на куќата, без вода и струја, во услови далеко од секакво човечко достоинство, на 40 км од Велес во селото Теово, веќе 6 месеци живее шестчленото семејство Давчеви. Минатата година, на само 2 месеци пред новата 2015 година, пламените јазици им одзедоа буквално се. Им изгоре куќата до темел. 6-годишната Тамара, 4-годишната Сара, 2-годишната Стефани и немалата Ивана, која што тогаш беше неколку месечно бебе, заедно со нивните родители, Ленче и Велибор Давчеви, останаа буквално на улица. Пожарот им проголта се. Инспекторот рече дека од струјата наводно било. Ја не ни бев, дома бев на работа во Скопје и во 9 сата за 15 минути дотем ме изгорсе. Ки сестра му седевме некој време, потоа доевме тука, пошто таму и таму во една соба бевме. Немав можност да работам, ниту да заработам. Немавме можност да платиме за кирија, ниту за вода и струја. Моравме да се вратиме во селото и тука да престојуваме, барем додека во куќата во Велес не се обезбедат минимални услови за живот, вели главата на семејството Велибор. Нема услови за во Велес. Финансиски треба средства за тоа да се направи. Само ја планирам една соба да направам во куќа, но доста ми е. Овде нема ништо, ни вода, ни ништо. Ни перални, ни ништо, ништо. Врека, оди, пере, тоа е. Што да прави? Нема други услови, мора да седиме тука. Само за зимово тешко и тука да преживееме. Најголемата, 6-годишната Сара, ова учебна година, требало да тргне на училиште, но за тоа нема услови. Во селото нема училиште. Големо е само вика тато која ќе ме Велес. На школу треба сад, да запишам, не може. А куќата во Велес со помош на донации и пари од роднини кои што живеат во странство е изградена до карабина. Со донации се обезбедени прозорци за куќата. Животот го почнуваме од почеток, вела Давчеви. Многу е тешко. Во еден момент да имаш се, во следниот да немаш ништо. То мене не ми треба спални и ова, оно. Најглавните работи ги имам, најосновните. Шпорет, прижитер, тоа ми треба. За да можам да седнам, да живам таму. За дечињата, што е оно што ви е најнеопходно? Па храна, памперс, чевлички, нешто, облека. Нова семејство секоја помош е добродојдена, од храна до облека, па се и до покукнина, водејќи се од својата хумана димензија и канал 77 со пакет производи, обезбедени од собствени средства, но и со помош на собствени деловни партнери, ќе одговори на апелот на ова семејство. И нивните 4 керкички, како и сите деца, имаат право на безгрижно детство и достоинствени услови за живот.